Почитувани гледачи, добро вечер. Ги гледате вестите на телевизија Катева денеска 18 февруари 2015 година. Локалната самоуправа Кавадар се реализира и активности од програмата за комунална дејност и во селските местни заедници. Се работи на повеќе улици во селата, а се градат и подпорни зидови. Временските услови во прилог на комуналната изградба во Кавадарци, градежните компании кои ги добија тендерите работат на повеќе позиции покрај во градот и во селските местни заедници. Во селото Марена се започна со изградба на подпорен зид, а во исто време се работи и на изградба на улици. Денеска во посета на селото беше и градоначалникот Александар Панов, кој информираше за активностите од комуналната изградба и колку тие чинат. Денес дојдовме тука за да на некој начин одбележиме друг тип на комунална изградба. Значи, во овој период, па и периодот кој што следи, ќе бидеме фокусирани и на подпорните зидови, меѓутоа и на комуналната изградба по селските местни заедници. Во тој смисол би сакал еве да истакнам некои позиции кои што ги работиме и ќе ги работиме во овој период додека дава времето, како што е овој подпорен зид тука во селото Марена, потоа подпорниот зид на улицата Брушанска, Колена и Делковски, а овие денови извршителите се воведени во работа и на улица Витачево и на улица Ѓуро Ѓаковиќ. Исто така би сакал да спомнам дека во селото Марена во моментот се работи на неколку улички кои што се останати и кои што се прикрај. Меѓутоа се работи во селото Сопот и се работи во селото Возарци. Да потсетам дека и првата комунална изградба и оваа комунална изградба која што се работи за селски патчиња, како и првата позиција која што ја спомнав, а тоа е подпорните зидови, се во вредност од 3,5 милиона денари. Уништен дел од цевководот кон езерото Младост, локалната власт е згрозена од овој вандалски чин. Информација на колегата Зоран Јаневски. Вандали уништија делот што току изградениот цевковод кон Велешкото езеро Младост. Непознати сторители во изминативе денови откорнале делот заштитно-изолационата облога на водоводниот систем. Од локалната самоуправа велат дека е предизвикана голема штета. Да апелирам до сите наши сограѓани да го чуваме она што е наше заедничко, она што е убаво, она што носи просперитет, она што носи нови работни места. Мислам дека за нешто што може да се продаде за 500 или за 700 динара не вреди да се уништат 10.000 евра. Обштинските власти се загрижени што уништувањето на делот цевководот се случува во период кога се продадоа првите парцели за мотели покрај езерото. Според градоначалникот Чадиев, ваквиот чин остава лош впечаток кај инвеститорите. Инаку за изградба на водоводната мрежа се инвестирани околу 700.000 евра. Еден проект кој што многу значи, еден проект кој што привлече, самите видовте првпат после толку време се продадоа 4 плацеви на езерото Младост за мотели. Од локалната самоуправа велат дека веднаш се превземени мерки за поставување нова заштита на цевководот. Инаку до средината на идниот месец треба да заврши изградбата на канализационната мрежа. Локалните власти стравуваат дека и овој систем може да биде цел на вандалите. Токму поради ова да по завршувањето на канализационниот систем сето тоа го поплочиме. Меѓутоа мобилни плочи тие мора да бидат за да можеме кога ќе има потреба, ако има потреба да интервениравме. Максимално докај 10-ти да биде готова, односно да пуштиме пробно да видиме како ќе технички прием да се направи и одма после тоа преминуваме кон правење тротоар на тој сегмент, значи покривање. Меѓутоа не ќе можеме да ги покриеме цевките во сегментот што се одат преку мостот. Ако некој решил да ги уништува, тоа веќе не е во ред. Неодамна изградениот цевковод за езерото Младост, освен за бикенд на селбата и угостителските објекти, квалитетна вода за пиење ќе обезбедува и за околните населени места. Тој ќе го реши проблемот со водоснабдување за околу 4000 жители. Во дворот на касарната во Велеске се гради шесткатна стамбена зграда. Локалната самоуправа објави оглас за продажба на државно градлежно земјиште. Стамбена зграда на шест ката ќе се гради во дворот на касарната Алексо Демниевски Бауман. Локалната самоуправа го објави огласот за продажба на државно градлежно земјиште на кое предвидена е изградба на стамбен објект. Се нуди парцела од 9500 метри квадратни. Според деталниот урбанистички план, стамбениот објект ќе се простира на површина од 4700 квадратни метри.
Зградата ќе биде висока 21 метар, а становите во шесткатницата ќе имаат вкупна површина од 33.000 квадратни метри. Според огласот на Обштината, продажбата на земјиштето ќе се прави преку електронско јавно надавање. Почетната цена за метар квадратен изнесува 1380 денари. Заинтересираните кои сакаат да учествуваат, ќе мора да уплатат и депозит од над 20.000 евра. Инаку, според почетната цена за квадратен метар, целата градежна парцела има вредност од над 13 милиони денари. Идејата за изградба на стамбен комплекс во дел од дворот на касарната е стара неколку години. Во 2010-та, тогашниот министер Зоран Конјановски најави дека дел од горниот двор на касарната ќе се пренамени за изградба на стамбен комплекс. Според плановите, дел од изградените станови треба да ги добијат вработени во армијата. Советот на Обштина Кавадарци утре ќе одржи редовната 26-та седница. Утре со почеток од 12 часот ќе заседава Советот на Обштина Кавадарци. Во рамки на 26-та седница, чиј почеток е закажан од 12 часот, на дневен ред се повеќе одлуки кои се однесуваат на работењето на локалната самоуправа. Советниците треба да се изјаснат по предложените одлуки за определување приоритетен проект за изградба на фекална канализација во село Бохула и за учество на Обштината при апликација на овој проект. Советот ќе одлучува и за распределувањето на финансиски средства наменети за финансирање на проекти и програмски активности за здруженија и фондации, утврдување на нацрт урбанистички план за село Марена за период од 2014-2024 година. Пред советниците се и предлозите за уписна политика за средните општински училишта во Кавадарци, локалната волонтерска стратегија на Општина Кавадарци за период 2015-2018. Советот треба да донесе одлука и за одобрување на финансиски средства од буџетот на Домот на културата за набавка на столчиња за големата сала, како и одлука со која ќе се утврди потребата од донесување на урбанистичко-планска документација, со која ќе се изврши промена на трасата на сообраќајната инфраструктура и уште неколку други урбанистичко-плански документи. Советниците треба да одобрат и финансиска помош за оштетените од поплавите. Почувствувајте ги боите на карневалот, порачуваа стромичани. Тие денеска дојдоа во Кавадарци да ги поканат кавадарчани да им дојдат на гости на стромичкиот карневал. Разговарам со Благојче Терзиов, тој ја носи маската која минатата година беше прогласена за најдобра маска. Кажи ни, Благој, за каква маска станува збор? Значи, ние сме средношколска маска од училиштето Никола Карев од Струмица. Лани освоевме прво место со нашата маска, односно бевме голем број, односно над 100 членови. Бевме прво место, многу се забавувавме и така над. Денес дојдовме во Кавадарци, односно поминуваме ни сите градови, да ги покануваме граѓаните на градовите, исто така и селата околу, да дојдат заедно со нас да се забавуваат, не морам нели да учествува во карневалот, но да ја осетат карневалската еуфорија која ќе биде низ гостителските објекти, како и представувањето на карневалските маски. Очекуваме голем број на маски, односно над 1500 веќе има пријавено. Кои се другите пропратни манифестации? Значи, за околу Сумичиот карнавал, значи, започнува денес среда со детскиот маскенбал и така натаму и се завршува дури наредната среда со тримирските обичаи. Значи, во текот на таа недела има рази од организирани манифестации и така натаму, како да ги наречем, што може ностоп да се забавуваме, и средношколци, и повозрастни, и така натаму разни маскенбали. Значи, ние обично да се облечеме нешто маскирани и измачкани, да одеме, да се забавуваме заедно во Струмица сите, да осетаме карнавалската еуфорија сите заедно. Кога е главната вечер која секако не треба да се пропушти во Струмица? Че главната вечер во Струмица, односно представување на маските, главните маски, во сабота со почеток од 18.30 на 21 февруари. И очекуваме голем број на гледачи, кои исто така ќе се забуваат заедно со нас учесниците на карнавал. И така. Колку ќе трае карнавалската поворка? Карнавалската поворка однапред не можеме да кажеме колку време ќе трае, затоа што имам голем број на маски, односно над 1500 членови, односно маскирани лица. Дојдете заедно во Струмица, сите што ја гледат
КТВ телевизија. Ви поканувуваме сите, за сите вратите се отворени. Во рамките на карневалската програма утре вечер со почеток во 19 часот во Центарот за култура Антон Панов ќе биде отворена изложба на фотографии од карневалот 2014 година, пошто ќе следи традиционалниот концерт под маски на музичкото училиште Боро Џони. Во петок во 20 часот и 30 минути во хотел Сириус ќе се случи свеченото отворање на Струмичкиот карневал 2015 и избор на принц и принцеза на карневалот. По сабота со почеток во 18 часот и 30 минути ќе можете да ја проследите интернационалната карневалска поворка, која никако не треба да се пропушти. По повод празникот прочка во недела од 11 часот ќе има детски карневал, а објавувањето на наградените маски е предвидено за понеделник напладне на пресконференција. Ќе следи традиционална програма по повод Чист понеделник и Белграф на площадот Гоце Делчев. За понеделник вечерта исто така во Центарот за култура ќе се случува изложба на карикатури на тема карневал, а ќе бидат доделени и наградите за најдобрата карикатура и за најдобрите афоризми на тема карневал. Денот вторник е посветен на посета на домовите на армасаните млади, промоција на книгата со еротски афоризми под наслов Пасворд еротика и официјалното доделување на наградите за најдобри маски, за да се заврши во среда со традиционалните тримерски обичаи. Почнувајќи од вечерва, па се до наредната среда, струмичани ја имаат привилегијата да живеат под маски. Тие пулсираат во ритамот на карневалските случувања, целосно посветени, инвестираат во маските и се радуваат, а годинава уште еднаш можат да покажат колку се добри домакини. Затоа и вие почувствувајте ги боите на карневалот. Денеска во Обштинската организација на Црвениот крст Кавадарци се одржа втората работилница од програмата Црвен крст во акција, промоција на хуманите вредности. Во рамки на програмата Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, денеска во Обштинската организација Црвен крст Кавадарци се одржа втората од трите работилници на која учество земаат 30-тина младинци од основните и средните училишта во Кавадарци. Преку десеминаторски обуки, младите ќе стекнуваат знаење за хуманите вредности и принципи на Црвениот крст, што ќе доведе до подигнување на нивната свест за културата, диалогот, толеранцијата и разбирањето. А на крај сето тоа ќе резултира со реализација на повеќе мали проекти со што ќе му се помогне на ранливите групи во заедницата. Денеска се ногиме во Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци и сме со повод да ја одржиме втората од трите вкупни работилници што треба да се одржат тука, а во рамките на проектот Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности. Тоа проект што на територијата на Република Македонија оди веќе 17-та година е наш македонски производ, успешен и затоа и толку долго обстојува во рамките на Црвениот крст и во рамките на она што се вика хуманост. Денеска држиме втора работилница, има 30 младинци од основните и средните училишта во Кавадарци, кои што ја минат истата обука, која што пак на републичко ниво ја минат сите 35 општински организации. Благодарност до Црвен крст, благодарност до училиштата, што има возможија на младинците да ја посетат оваа програма и преку неа да се запознаат со тоа како се изработуваат хуманитарни проекти. Од кога ќе научат како да ги изработуваат, младинците одат на терен, анализираат, гледаат и скицираат каде има загрозени семејства или било какви ранливи категории на луѓе на кои што им е потребна било каква помош, и преку овој проект изнаоѓаат начин сами, доаѓаат до решение на нивниот проблем и или целосно го решаваат или го ублажуваат страдањето на луѓето на кои што им е потребна помош. Кажав дека вкупно денеска се тука 30 младинци во Република Македонија. Оваа обука ова година ќе ја слушаат, ќе ја реализираат 1200 младинци. Минатата година имавме рекорден број на проекти на ниво на Македонија, 210. Најдобрите проекти, потоа нашиот тим, кој што е состојано 30 инструктори, ги прегледуваме проектите во Струга и најдобрите младинци кои што најмногу изработиле имаат како награда финална работилници 2 во Струга, каде што исто така доаѓаат, се дружат, учат, ги прошируваат своите знања во областта на Црвениот крст и хуманоста.
И како што секогаш велам, значи младите се тие кои што најлесно ги отвараат вратите таму каде што возрасните го прават тоа потешко. Хуманост има секој во него, само ние сме тука да ја потикнеме, а кога еднаш некој ќе стане хуман, потоа цел живот ќе го прави тоа, а тоа е и тоа е целта на овој проект, тоа е целта наша за тоа што сме денес овде и потоа младинците да останат дел од клубот на млади во рамките на општинската организација. Во рамки на националната програма на Црвениот крст на Република Македонија, Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, која веќе 17 години се спроведува во Македонија, младите учат за културата како систем на вредности, за културата на диалогот како основен предуслов за градење на интеркултурно општество и при тоа се поттикнати да бидат активни и да изработуваат мали проекти за добробит на заедницата. Основното училиште Страшо Пинџур од Неготино продолжува со спроведување на проекти преку кои се подобрува воспитно-образовниот процес на учениците кои учат во ова училиште. Основното општинско училиште Страшо Пинџур од Неготино продолжува со спроведувањето на најразличните проекти преку кои се подобрува воспитно-образовниот процес на учениците кои учат во ова училиште. Имено во рамки на ова изминатиот период во училиштето беа реализирани бројни проекти. Во рамки на деновите на природните науки во училиштето беа спроведени презентации на постигнувањата на талентираните ученици по предметите биологија, хемија и физика, на кои учество земаа ученици од 7 до 9 одделение. Во областта на биологијата учениците преку презентации и обиди го докажаа процесот на транспирација, испарувањето на водата од растенијата и нејзиното кружно движење низ атмосферата и почвата. Од областта на хемијата учениците преку многобројни експерименти го докажаа родниот диоксид и неговата примена во секојдневниот живот. Во областта на физиката, учениците презентираа видео за енергетската ефикасност и поделија совети за нејзино рационално користење и штедење на енергијата. Изминатата недела во училиштето се реализираше и неделата на уметноста, која е дел од активностите во проектот Регионална подршка за инклузивно образование. Под мотото «Различноста не прави еднакви» беа реализирани повеќе работилници на кои учениците твореа во повеќе техники, преку кои имаа можност да ги развијат и покажат своите уметнички таленти. Инаку проектот Регионална подршка на инклузивно образование го напредува обштественото вклучување и обштествената кохезија во регионот преку промовирање на инклузивното образование и настава. Проектот го промовира концептот за инклузивно образование како реформаторско начало, кој ја почитува и негова различноста кај сите ученици, со посебен акцент на оние кои се соочени со поголем ризик од маргинализација и исклучување. Времето утре пепладне ќе биде сончево, попладне со локална облачност ќе дува слаб до умерен северен ветер. Максималната температура ќе достигне до 8 степен. Почитувани гледачи, тоа беше се што подготивме за ова издание на вестите на телевизија КТВ. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер.